Европското прашање. За кое единство европско? За кои човечки права? И за кое македонско прашање ќе ми зборувате вие, мене и на мојот народ? И со какво право очекувате да ви веруваме, кога во вашите крволочни и алчни глави нема ништо друго, освен испружените канџи кон Македонија и омразата со која живеете, прогонувате, погубувате и распарчувате? За вас Македонија е вечно оптегнато јаже врз кое вие со векови ги обесувате да се сушат телата на македонските еретици, патриоти, што се смели и повикани да не мислат како вас. Вие ли ќе делите рецепти за иднината, кога за вас тие што не владеат, не постојат? Да приграбувате туѓи територии, да распарчувате древни држави, да прекрстувате луѓе, села, градови и цели народи, да не ги пуштате да си ги видат своите домови и гробови. Ете, тоа е вашиот морал, тоа е вашата етика со која лаете, лажете и живеете. И што ќе правите да ве прашам еден ден, ако го запалиме Балканот, ако ја изгориме Европа, или наместо тоа, ако го вразуми Господ нашиот народ, ако си ги подадеме рацете и така фатени за рака сите ние, ние македонските сонувачи, македонските поети, македонските адвокати, македонските артисти, македонските професори, македонските иселеници, македонските свештеници, македонските работници, македонските попови, македонските доктори и целокупниот македонски народ, кој со векови се брани од вашата лажна демократија со која проповедате лажно европско единство. Од сега ќе бидеме сами, разболен духу мој. Ќе бидеме глуво време, пресен бол и ветво месо. И кој од нас попрв ќе го снема, нека лае по вечноста, што е нема, нема, нема. Но имаме земја, татковина што не чека. Нека чека, нека, нека. И имаме театар, плоштади и Европи, неправедни граници со бодликави жици и бетонски столбови и полициски кучиња, преку кои побуната наша допрва ќе треба да се скита. Ако ита крвозборот, ќе итаме и ние. Јас ќе лаам, ти ќе пееш за обединувањето на Македонија. Не, не, не. Не можам. Не ќе можам да те следам понатаму, овдека ќе треба да се разделиме, но не за навек. Господ да чува, за малку само, душа дур да зберам, и децата дури да си ги најдам. Јас не можам без нив театар да правам представа за обединувањето на татковината наша. Лекот е во нас, самите. Ајде, Исидор, ајде, Војводо, соберија силата, стани, соберија, исправи се. Истуриш се што се збрало во твојата изгорена македонска душа. Нека лае малку историјата, нека рика како недозаклана крава. Тогаш и Господ ќе пророни врела солза во котелот на нашата болка. Се е тоа сон, илузија, сон во државава наша, уште на почетокот беше гробот. Сега ти оди, разболен духу мој, бунтувај се и врати се пак. Јас овдека ќе те чекам. Ќе асонуваме Македонија во Букурешт, нацртана на една голема и скршена стомна. Ќе ги бараме нашите деца, ќе ги преораме гробиштата на идеалите и во копнежот на нашите мртви гемиджии ќе ги составуваме парчињата на нашата земја. Потоа ќе правиме вистинска представа. Ќе ги играме солунските атентати. Изнемоштен сум. Веќе ги оставив годините по црквите, по војните, по островите,
по театрите, по сцените, по улиците, по площадите, по нужниците на Европа, секаде сам, без нив, без моите најблиски, без моите најмили, се сеќаваш како не апсеа, како не тепа, бубрезите и джигерите како не ги одлепија, секаде сам, без нив, како им беше името, кој беа тие, кој сум јас, си го заборавив името, името си го заборавив, кој сум јас, јас, Филип II, крал на Македонија, денеска на 24. Цутник, 7551 година, во гробот во Кутлеш се превртувам и заради срамот со името нагрдено на државата, ги проколнувам предавниците од родот мој со клетва голема и еднаква на срамот. Изроди едни, проклетство нека ве прати за целиот живот. Сите небесни молњи врз главите ваши празни нека се струполат. Дошто постои зло на веков и на светов во вас да се вклешти, красти и улери струпести, душите продадени да ви ги вадат, крокодили острозаби утробата да ви ја раскинат, орли крстатни на карпа вжештена труповите да ви ги черечат, боговите севишни паднат на колена од гробот ги молам, сета клнатија небесна и земна и на овој и на тој век таму врз вас да ја истурат, изроди едни, што ја турнавте Македонија во пропаст да понира, со пристанот ваш името свето да и го поганат, што се главивте туѓи вазали да бидете и ја оставивте државата на милост и немилост, без круна, без престол и без крал. Не, не, не. Не, ти си Исидор Солунски, жената ти се викаше Малина, децата Коле, Таше и Евдокија, сите вие сте од Баница Леринска. Се сетив, се сетив, се сетив. Таа е умрена, умре млада, и се запали косата и пукна срцето од жал, додека и ги корнеа од утроба грчките војници децата, трите деца, Коле, Таше и Евдокија. Кога слушна оти, ќе ни ги водат децата далеку, падна во дворот и не се разбуди, не стана повеќе. Се викаше Малина, беше прекрасна жена. Се викаше Малина, родена Илинова. Се сетив, Коле имаше сини очиња, високо чело, коса како коштрева, почнуваше да зборува. Таше само гугаше. Евдокија имаше само една година. Лицето и го изумив. Не и го паметам лицето. Моите деца се во три земји. Романија, Полска и Русија. Тргнат сум да ги барам. Мајка им во сонот ми влезе и ми рече, како знам да ги најдам. Јас сум, Малина. Како може жива да лежам земја? Ни ти тука, ни Коле, ни Таше, ни Евдокија. Кога ме закопа, барав пат под земјата. Заминав кон Драмско, за да побарам една другачка, да не одам сама по далечини. Не ја најдов другачка ми таму и сетне фатив да скитам под земја, да